Македонија ја зафати тропски бран. Високи температури со висок УВ индекс. Министерството за здравство излезе со препораки за како полесно да се поминат горештините. Хронично болните, посебно тие со срцеви, невролошки и белодробни болести, да бидат дисциплинирани во однос на препораките и редовно да ја земаат својата терапија. За време на најтоплиот период во денот од 10 до 17 часот да се избегнуваат напорни физички активности, да се носи светла и лесна облека, како и задолжително да се стават очила и капа. Она што како препорака го кажуваме ние дерматовенеролозите, тоа е користење на заштитна облека, односно долги ракави, во оние прилики кога тоа е возможно. Понатаму користење на шешир со широк обод и користење на очила со УВ филтер. Тука исто така и препораката за користење на креми со висок заштитен фактор над 30 или над 50, на кој што задолжително треба да пишува дека содржат и УВА и УВБ филтри. Лекарите препорачуваат внесување на големо количество течности, но да се одбегнува алкохолот и пиелоците кои содржат кофеин. Да не се консумира мрсна и висококалорична храна, како и храна која содржи поголемо количество шеќер. Температурите се високи, треба рехидратација на организмот. Тука со потењето и со излагањето на високите температури се губат електролитите од организмот, кои што се калиум, магнезиум. Магнезиумот прави грчеми. Не случајно е речено дека од 11 до 5 часот не смее никој да оди директно на сонце. Имам приметено дека мајките кога ќе дојдат од работа, во најголемото жешко ги пушта децата доле. Чиста вода не може да се дава затоа што го измива организмот уште повеќе. Треба овоштие, зеленчук, ако не се користат препарати кои што, например, ги надополнуваат електролитите. Други можни ризици по здравието при високи температури се труење со храна и појавата на цревни заразни заболувања. Пред употреба, задолжително да се мијат земјоделско-градинарските производи, како и термичка подготовка на храната на високи температури. Да се избегнуваат производите кои термички не се обработени, а да се внимава со консумација на сладоледот и разни кремови.